Благодарам, претседателка. Почитувани, врз основа на членовите 157 и 158 став 1 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, на предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за посебен регистар за лица осудени со правосилна пресуда за кривични дела за сексуална злоупотреба на малолетни лица и педофилија, го поднесуваме следниот амандман. На членот 6а по ставот 2 се додава нов став 3 кој гласи: Органот надлежен за водење на посебниот регистар е должен најмалку еднаш годишно да изврши проверка и усогласување на внесените податоци со податоците на Министерството за внатрешни работи и Министерството за правда и за утврдените неусогласености веднаш да превземе мерки за нивно отстранување. Посебниот регистар мора да биде штит за одбрана, односно системска заштита на децата. И ако не се проверува редовно, со време ќе стане слаб. Сите ние сме тука да обезбедиме законски решенија и тие законски решенија кои што ги носиме треба навистина да функционираат во пракса и да создаваат безбедна средина за раст и развој на децата. Со овој амандман обезбедуваме континуитет и сигурност во системот што веќе постои. Зошто е тоа важно? Затоа што ризикот за децата не завршува со правосилноста на пресудата. Ризикот продолжува да постои понатаму, во училиште, на улица, во секојдневниот живот. Ако податоците во регистарот не се точни и ажурни, тогаш родителите немаат реална информација, а институциите немаат сигурност за постапување, со тоа децата остануваат подложени на ова зло. Токму поради тоа, со овој амандман воведуваме редовна годишна проверка и усогласување на податоците помеѓу институциите кои што се задолжени за истата. Од социјален аспект ова е исклучително важно, бидејќи заштитата на децата не смее да зависи од случајност или од тоа дали некоја институција доставила на време податоци или не. Овој амандман не создава никакви финансиски трошоци, не воведува ниту вклучува нови органи, освен оние кои што се веќе засегнати, и со тоа осигурува безбедност на детето која е оставена на сите административни удобности. Како комисија која се однесува токму на децата и младите, но и ние како собрание, како законодавен дом, каде што носиме закони што се однесуваат на децата, но и на сите луѓе, вклучувајќи и нас, и нашите деца, наша обврска е да обезбедиме систем кој нема да се умори од пружање на заштита. Нашата законска обврска ја претвораме во човечка, мајчина и таткова грижа за секое дете во оваа држава. Да резимирам, суштината на овој амандман е едноставна: регистарот да остане жив и функционален. Ви благодарам.